Синоќа во Струмица се случи и прошталниот митинг на Никола Груевски и неговата криминална банда. Дојде во придружба на 170 автобуси и 350 комби возила. Дојде и рече дека дошол во неговата изборна единица, како да му е наследство, и дека дошол во слободна Струмица. Да, Струмица е еден од ретките слободни градови во Македонија, откако токму Груевски ја зароби и ја окупира целата држава. Тоа беше единственото точно што синоќа го кажа. Сето останато го излажа. Две третини од неговиот говор зборуваше за Заев и кој бил планот на СДСМ. Замислете Груевски, кој 10 години е на власт во Македонија и кој ја упропасти државата на секој план, ги плаши граѓаните со Заев, кој ниту еден ден не бил на таа позиција. Во останатиот, помал дел од говорот ги најави божемните проекти што ќе ги направел за Струмица. По кој знае кој пат ги вети истите проекти, што веќе се најавувани, како на пример читалната, болницата или патот Свидовица-Сачево. Ама вети и такви проекти за кои цела јавност знае дека општина Струмица веќе работи на нивна реализација. Такви се фекалната канализација во Добрејци, прочистителната станица во Струмица и слични. Што да се каже за другите говорници? Лагите и навредите што ги пласираа за Зоран Заев едноставно не заслужуваат коментар, не заслужуваат ниту трошка внимание. Тоа го знаат и оние кои синоќа подуцени беа донесени во Струмица, од разни краишта на Македонија. Ги имаше од секаде. Само струмичани беа малцинство во својот град. Но ако, добро е и тоа, барем ги видоа убавините на Струмица. Барем ја видоа најуспешната општина во Република Македонија.